За 2 години, доколку се биде во ред, според тендерската документација, Македонскиот исток ќе ја добие очекуваната регионална депонија тешка 40 милиони евра. За подпишување на договор за градба, значи од почеток на изведбените работи, за година и пол до 2 се очекува да биде завршено. Во меѓувреме, причина за изгубеното време за реализација на овој проект, подкрепен со европски пари, се насочи кон инертноста на дел од општините. Без учество на локалните самоуправи, на одговорните лица од јавните комунални претпријатија и од општините, кои што се занимаваат со темата управување со отпад, нема да може да имаме во иднина одржливост на овој проект. Недоизграденоста на патот, што ќе води до идната регионална депонија, е проблем плюс за одлагање на нејзината градба. И секако дека изградбата на патот и реконструкцијата всушност има една мала делница што треба да води до депонијата, остатокот е реконструкција на тој регионален пат, ќе се одвива паралелно со градбата на депонијата, за да може да биде ставен во функција веднаш кога ќе биде изградена новата регионална депонија. Додека се изгради депонијата, инструментите на така наречената циркуларна економија се бенефит за искористување на отпадот како таков. Циркуларната економија има како свој главен аспект реупотреба на материјалите или рециклирање, односно тие воопшто да не завршат на депонија, туку да им се најде нова намена, нова сврха, тие да добијат свој втор живот со друга употреба, така што тоа е тој принцип. На оваа тема, денеска во Штип се одржа јавна расправа за ревизија на регионалниот план за унапредување на отпадот, на која, освен директорите на јавните претпријатија од општините од регионот, учествуваа представници од ресорното министерство и делегација на Европската унија.